Почитувани гледачи, ова се регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Почина прво регистрираниот пациент со коронавирус во Тетово. Семејството бара одговорност. Полициски час од 16 часот во работна недела. Забрането движење за време на викендите. Во Гостиварско има 4 заболени со корона. Заседаваше кризниот штаб. Во Тетово починаа двајца пациенти кај кои претходно им беше диагностициран коронавирус. Со тоа вкупната бројка на смртни случаи е 3, кај кои е регистриран COVID-19. Инаку во изминативе 24 часа во Тетовско има регистриран само еден нов пациент од COVID-19. Во Тетово во изминативе 24 часа починаа двајца пациенти, кај кои претходно им беше диагностициран коронавирус. Со тоа во овој град имаме вкупно 3 смртни случаи со COVID-19. Во Тетовско има регистриран само еден нов пациент со COVID-19, со тоа вкупната бројка на заразени изнесува 30. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека градот веќе станува ризичен, затоа што граѓаните не ги почитуваат мерките. Апел до целокупното население на градот Тетово да ги почитува мерките пропишани од влада и од Министерство за здравство. Од кризниот штаб Тетово апелираат на поголема совест кај граѓаните, држење дистанција и самоизолација. Уште еднаш ги повикуваме граѓаните да ги почитуваат за здравствените препораки и владините мерки. Одржувајте социјална дистанца, избегнувајте групирање во поголеми групи, редовно мите ги рацете и избегнувајте непотребно напуштање на домовите. Во следните 2 седмици се очекува да се зголеми бројот на заразени лица и да ја постигне кулминацијата на оваа пандемија кај нас. Затоа, соработката и одговорното однесување на секој граѓанин е неприкоснована и многу потребна. Апелираат Народната банка да преземе конкретни мерки за банките во Тетово, да го прилагодат работното време на оваа вонредна состојба и да најдат модул за исплаќање на пензиите преку пошта, со цел старите лица да не се собираат и групираат пред банкоматите и влезовите на банките. Почина лицето кое беше регистрирано како прв случај на коронавирус во Тетово. Неговата ќерка обвинува за лекарска грешка. Наташа Апостоловска, ќерка на 69-годишниот тетовец кој вчера вечер почина од COVID-19, бара да се спроведе истрага за неговиот случај, затоа што според неа се работи за лекарска негрижа. Таа тврди дека од Заводот за рехабилитација во Козле, каде бил од 9 до 23 март, бил отпуштен без да биде тестиран за коронавирус. Да, татко ми има лошо здравје, но може би, доколку ние го презедува на време чекорот и постапија согласност упатствата кои што се дадени од Министерството, до оваа состојба немаше да дојде. А не денеска да не можеме да присуствуваме ние семејството на неговиот погреб. Со оглед дека откако е пратен татко ми дома, јас и мајка ми станавме позитивни и од тогаш сме во карантин, значи сме во изолација. 69-годишниот пациент починал на клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје, а министерот за здравство Венко Филипче на денешната пресконференција информираше дека тој претходно имал и друга болест, односно тумор на мозокот. Од среда на територија на цела држава се заоструваат мерките против ширењето на коронавирусот. Полицискиот час за време на работната недела ќе започнува од 16 часот до 5 часот утрината, а движењето ќе биде целосно забрането за време на викендите. Се забранува движење за сите граѓани на ниво на цела територија. Секој работен ден од понеделник до петок, од 16 часот до 5 часот наредниот ден. За време на викендот се забранува движење за сите граѓани од петок од 16 часот до 5 часот во понеделник на целата територија на државата. Дополнително, за лицата над 67 годишна возраст се забранува движење во текот на сите работни денови од понеделник до петок, освен во периодот од 10 до 12 часот. За младите лица до 18 години
се забранува движењето во текот на сите работни денови, од понеделник до петок, освен во периодот од 13 до 15 часот. Исто така, според одлуката, се забранува движењето на граѓаните на јавни места и јавни површини во групи поголеми од 2 лица, при што дозволено е родител да биде во поголема група со своите деца до 14 години. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби починаа 3 пациенти. Тој е пациент од Кочани на 40 годишна возраст, кој што е хоспитализиран на 29 март без познати минати заболувања, понатаму пациент од Тетово на возраст од 69 години со претходна состојба тумор на мозокот и пациент исто така од Тетово на 65 годишна возраст без познати други минати заболувања. Од клиниката денеска заминуваат 4 оздравени пациенти, нивните 2 контролни теста на коронавирусот се негативни. Од Дебар стигнати се резултатите на 3 лица, после 2 контролни теста, истите се негативни и тие се практично оздравени, инаку се наоѓа на домашно лекување во координација со локалната болница и доктори кои што правеа визита во нивните домови. До утрово на инфективната клиника се примени 10 нови пациенти, сега се хоспитализирани вкупно 70, од кои 8 се пациенти на механичка вентилација, вкупно 10 се со потешка клиничка слика, другите се со средно тешка клиничка слика, односно манифестација на болест. Во изминатите 24 часа регистрирани се 15 нови случаи на пациенти со коронавирусот во нашата земја, по градови во Скопје 4, Куманово 8, Тетово 1, Струга 1 и Штип 1 пациент. Со ова вкупната бројка на диагностицирани пациенти во нашата земја изнесува 570 лица. На поширокото гостиварско подрачје од денес напладне се регистрирани 4 позитивни пациенти со коронавирус. Кризниот штаб на Гостивар денес одржа состанок и ги повтори препораките до граѓаните, да го почитуваат полицискиот час, да не излегуваат без потреба надвор, да одржуваат високо ниво на хигиена и растојание еден од друг. Статистиката за заболени од COVID-19 која што ја објавува Министерството за здравство создава загриженост, но и забуни меѓу граѓаните на Гостивар. Според последните податоци на Министерството од вчера, во Гостивар се регистрирани вкупно 4 заболени. Денес на состанокот на кризниот штаб беше објаснето дека станува збор за поширокиот гостиварски регион, а со овој податок е офатено и лице од државен карантин, хоспитализирано на инфективното одделение во Гостивар. Едниот е вработен во медицински центар во Гостивар, кој што првиот тест беше позитивен, вториот е негативен и се уште не знаеме сигурно како ќе се води, меѓутоа пациентот е во добра состојба, барем таква информација. Еден од COVID-19 позитивните е од Струмица, кој што е сместен во една од хотелите во Маврово, кој што се тој последен бран на луѓе кои што се вратија од Словенија, и 20 други COVID-19 позитивни се од општина Врапчиште. Едниот е од село Добридол и вториот е од село, ако не се лажам, Калиште. Така сите се во релативно добра состојба. Едниот од овие пациенти од Врапчиште се води е сместен во инфективниот одроб во Гостивар, другиот е дома, асимптоматски го води матичниот лекар. Градоначалникот на општина Маврово Ростуше Медат Куртовски оцени дека на своја територија имаат стабилна состојба, благодарение на граѓаните кои што ги почитуваат препораките за заштита. На територијата на Маврово Ростуше моментално има 18 лица кои што се во домашна изолација и има 3 лица кои што се во карантин во хотелите низ Републиката, кои што се доаѓаат од западноевропските земји. Инаку во хотелите во Маврово во државен карантин има 220 лица, од кои што 2 од тие 220 се наоѓаат во инфективната клиника во Гостивар. Едниот од нив, како што кажа градоначалникот, е позитивен. Моментално состојбата е добра.
Јас ги повикувам граѓаните и понатаму да ги почитуваат препораките, да се придржуваат до нив, затоа што само така можеме да се заштитиме од преносувањето на вирусот. Кризниот штаб ги повтори препораките и мерките до граѓаните, да го почитуваат полицискиот час, да не излегуваат без потреба надвор, да одржуваат високо ниво на хигиена и растојание еден од друг. Утре во Гостивар ќе се одржи состанок со фирми и компании за обезбедување на донации со хуманитарни пакети, наменети за помош на социјално загрозени семејства. По затворањето на епидемиолошката и микробиолошката служба во Гостивар, тестирањето за корона продолжува на привремен пункт. Вчера биле земени брисеви од 15 граѓани, за кои се чекаат резултатите. На гостиварското подрачје досега за присуство на корона биле тестирани вкупно 97 лица. По затворањето на епидемиолошката и микробиолошката служба, откако еден вработен таму доби позитивен резултат, пуштен е во функција привремен пункт за земање на брисеви. Тој процес и понатаму продолжува да се одвива непречено, информираше денес директорот на болницата Јакуп Јакупи. Имаше лаборант кој излезе со позитивен резултат, но после на контролата, после 4 дена излезе дека е негативен, но за секој случај ние ги презедовме мерките, сите вработени во таа институција се на домашна изолација, се додека не се земе уште еден бриз и да се верифицира следното дали е негативен или позитивен. Во таа насока ние презедовме, значи, алтернативно решение во старата зграда за диализа која беше во рамките на медицинскиот центар тогаш Гостивар, адаптиравме просторија и таму е сместено, значи, лабораторијата, тоест пунктот за земење на брисеви, така што продолжуваме непречено да земеме брисеви од сите пациенти потребни или испратени од матичните доктори или пациенти кои се примени во нашето инфективно оделение. За пример, вчера имаме земено, во неделен ден работен зедовме околу 15 брисеви. Во општата болница доктор Ферит Мурат во Гостивар се преземаат дополнителни засилени мерки за екипирање и заштита на медицинскиот персонал. Значи ќе се работи во групи за да ги пазиме пред се вработените, значи едната група ќе работи можеби една недела, другата ќе биде во резерва. Во случај на инфекција на едната од група да не остане и да затвориме оделенија, него ќе се пушта другата група да непречено покажеме и укажеме медицинска помош на сите граѓани во Гостивар. Јакупи упати апел до граѓаните без неопходна потреба да не ја посетуваат болницата, за да не се изложуваат себе си, а и медицинските лица на ризик. Во установата, откако почна воредната состојба поради корона кризата, се примаат и третираат само итните и неодложни случаи. Бесплатна психолошка помош за граѓаните нуди Сдруженијето Кортекс од Тетово. 4 дена во неделата граѓаните телефонски можат да добијат совети како да се справат со кризни ситуации како моменталната со пандемијата на коронавирусот. Како тим на специјалисти по психологија, советување и психотерапија, знаејќи ја важноста на менталното здравје во кризни ситуации, Сдруженијето Кортекс од Тетово нуди бесплатна психолошка помош за граѓаните. Тие доброволно ќе бидат достапни онлайн и преку телефон, на албански и на македонски јазик. Психологот Билјана Радичевска вели дека досега кај нив психолошка помош побарале повеќе лица. Имаше јавувања и од колешките дознав дека има јавувања, посебно на телефонските броеви, со тоа што нив ги интересира како би се понашале, затоа што кај нив изолацијата предизвикува додатна стресна ситуација. Сега таа стресна ситуација и стресна состојба треба малку да се релаксира. И бараат помош на кој начин и која би била едноставно практиката како би требало да се ослободат од таа стресна ситуација. Се јавуваат луѓе од секаков тип. Значи не само од самоизолација, луѓе што се уште не ни стигнале во државава, па прашуваат како поради тоа што се уште во стресна ситуација се во далечните земји, како би се справиле со таа стресна ситуација, додека чекаат некој да ги транспортира во Македонија.
Во ваква стресна состојба создадена од пандемијата со коронавирусот, психолозите советуваат смирено и реално да ја прифатиме оваа состојба, да се фокусираме на самите себе, да се бориме против стравот и да ги следиме предвидените мерки. Како прво, најдобро би било да ги зачуваат оние редовни практики што ги имале во текот на нормалните, кога не била изолацијата, со тоа што некогаш и да си посветат посебно внимание кога се во изолација на себе си. Значи, она што не можеле да го изработат додека биле, да речемо, на работа, кога не биле во изолација, секогаш некој сакал нешто да направи за себе, а не бил во можност затоа што било ограничено времето и немал време за себе. Сега му било посебна шанса тоа да го направи. Времето на давање на психолошки услуги на тимот на Сдруженијето Кортекс од Тетово ќе биде 4 дена во неделата, додека преку имејл адресата граѓаните можат да побараат совет во секое време. Невладините организации во регионов со хуманитарна акција за помош на сите оние семејства кои имаат потреба од основните намирници за живот, прехранбени производи и хигиенски средства ќе се доставуваат низ целата држава. 1000 прехранбени пакети и 300 хигиенски пакети за оние кои им е најпотребно во време на кризата со коронавирусот. Лицата кои не можат да си дозволат основни намирници и хигиенски средства во овој период ќе добиваат помош од невладините организации. Денес завршува првата фаза од собирање средства и распределување на истите до загрозените семејства. Имајќи и предвид потребите на граѓаните во ова тешко време за нас, преземавме као проект, емергентски проект со осигурување на 1000 прехранбени пакети и 300 хигиенски пакети. Во првата фаза ќе се веќе е при крај со првата фаза со делење на 1000 прехранбени пакети, додека сме во изготвување на втората фаза во која ќе се припремат и 500 други прехранбени пакети. Помошта ќе биде доставувана до семејствата на цела територија на Македонија. Од Демократската партија на албанците денес одржаа пресконференција за актуелната ситуација. Лидерот на ДПА смета дека на државниот здравствен систем итно му е потребен дополнителен лекарски кадар со цел полесно справување со коронакризата. Мислам дека на следната седница на владата ќе имаме и предлог како партија преку нашиот министер. Сите лекари, стоматолози, сите инфермиери што работат, што се професионалци, автоматски владата да донесе одлука да ги вработи во здравствените институции. Ако тоа влие врз буџетот, исто ќе имаме предлог, сите што се вработени со договор за дело за време на кампањата за политички поени или за гласови, да им се прекинат договорите на дело. Тој смета дека граѓаните не ги почитуваат мерките за самоизолација и држање на дистанца. Имаме временски простор кој ќе трае подолго, но имаме и можност на здравствените институции што побрзо да се борат со поефикасно да се борат со вирусот. Рече Тачи. Тачи истакна дека во Тетово треба да се воведе 24 часовно ограничено движење. Во Тетово 3 лица вчера ја прекршиле одлуката за ограничено движење, пошто ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Според полициските податоци, во овој период вкупниот број на лица спроведени во државен карантин на ова подрачје изнесува 428, а бројот на лица со потпишани изјави за самоизолација е 12. Покрај ова реализирани се и 158 контроли на лица со решенија за изолација, издадени од Државниот здравствен и санитарен инспекторат.
Почитувани, тука е крајот на вестите. Останете со нашата програма и следува спортскиот преглед. Пријатно!